Еден ден по одлуката на косовската влада да ги повлече спорните повисоки царини, двата камиони натоварени со македонски земјоделски производи денеска доцна попладнето го поминаа граничниот премин Блаце, откако претходно од утрото чекаа да бидат оцаринети. Според нашите информации, извозот кон Косово веќе е практично одблокиран и нормално тече, иако и нашата и косовската царина се уште го немаат добиено официјалниот допис од нивното министерство за трговија дека се и заштитните мерки. Производителите и трговците кои продаваат овде на Кванташкиот пазар велат дека веќе се чувствува многу поголема раздвиженост и во раните утрински часови голем број трговци од Косово веќе дошле и натовариле големи количини на македонски земјоделски производи кои ќе бидат продадени на косовскиот пазар, но многу поголема побарувачка се најавува веќе за денес за попладневните часови. По две недели фрлање на стоката и претрпени големи штети, најпосле се реши проблемот, задоволни се продавачите. Од вчера имале поголема фреквенција на стоката, а и цените почнале значајно да се зголемуваат. У вечерните часови чекаме, имаме големи нараски од страна на Косово да дојдат да ни товарат. Меѓутоа, што ќе немаме доволно капацитета роба вечер за нима. Значи, 100 тона минимум треба роба за ним да се товарат вечер. Денеска изгледа по-друго е. Доаѓат косоварите, товарат, се ослободи малце работата. Штетата ни сам не знам. Ново количина, се фрлеше роба, не се продаваше, не идеше, тоа е. Премиерот Зоран Заев денеска изјави дека е задоволен што проблемот со Косово, земја која е наш значаен трговски партнер, се решил без да мора да се воведат реципрочни мерки, зашто и тој директно разговарал со косовскиот премиер Рамуш Харадинај. Најави дека Министерството за земјоделство веќе прави анализи за тоа колкави се штетите, а за кои од владата се најавува дека ќе им бидат надоместени на земјоделците. Од владата што очекувавме, значи више ништо не бараме од владата. Да, ова е еден јак плюс што е окина. Значи тоа, значи за тие денови тоа се истрпи и се издржи. А да траеше како што они велеа 85-90 дена, тоа не би се издржило. Би се фрлило цела од депонија. Меѓутоа, за вие денови ние сме многу задоволни од нивната страна, од власта и од медиумите што ја прошириа у јавност целата ситуација што ни беше. Трговците уверуваат, домашните потрошувачи нема да настрадаат поради зголемени цени на земјоделски производи. Напротив, тие ќе станат реални и секој ќе може да си ги дозволи.